Фондот за здравствено осигурување на Македонија во соработка со Сојузот на здруженијата на пензионерите на Македонија годинава ќе го реализира проектот Фондот за здравствено осигурување поблиску до пензионерите. Во рамките на овие активности, денеска во Здружението на пензионери во Кочани се одржа предавање на тема Обезбедување на лекови и употреба на ортопедски помагала. Имаме едукативна работилница со Здружението на пензионери од Кочани. Со задоволство можам да кажам дека одзивот е добар, соработката тече навистина на едно високо ниво. Со мене се колешките Марија Коневска, која што доаѓа од секторот фармација и одржа презентација на тема лекови, и веднаш до неа е доктор Ана Филиповска, која што доаѓа од сектор контрола и која што одржа предавања за ортопедските помагала. Значи, тие две сфери имавме објаснување и појаснување за пензионерите, да ги знаат процедурите и правата кои што ги имаат, за полесно да си ги остварат своите права. Морам да кажам дека оваа категорија на граѓани е навистина за почит, колку се сериозни, колку се ангажирани и колку се секогаш заинтересирани да помогнат колку што можат. Комисијата за здравство при Здружението на пензионерите од Кочани наредната недела организира предавање на тема Очните болести и превенција од нив. На 17 овој месец во 1 саатот по ручек ќе имаме исто така едно предавање од страна на болницата Систина од Скопје, и тоа во областа на проблематиката од очните болести. И затоа јас ги замолувам пензионерите, сите заинтересирани, а пошто ние сме категорија која сме засегнати со тај проблем, значи да бидат присутни на тоа предавање и да слушнат што се се можности за лекување денеска на современите болести, за лекување на истите во тој проблем.